Христијан Мицкоски се примисли. Се откаже од преговори за законот со кој владата добива овластување мерките што ќе ги носи да поминуваат само со неизина одлука. Само 24 часа откако на инсистирање на ВМРО-ДПМНЕ во собранието, законот беше повлечен од дневен ред. Тој бара седница на која неговите пратеници ќе направат кворум и ќе бидат воздржани. На власти и понудија да се формира нова комисија за COVID-19 која би ја избрало собранието. Од ВМРО-ДПМНЕ нема одговор зошто се откажа од преговорите за кои беа договорени меѓу министерот за здравство Венко Филипче, членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Вело Марковски, кој што вчера утрото се видел со Филипче, како и координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Никола Мицевски. Стратегија за која според информациите на телевизија 24 бил информиран и лидерот на партијата Антонио Милошовски со директна порака до Филипче. На власта често и треба изговор и кривец. До пред 3-4 месеци се вадеа со паролата «Натје е крив». Потоа, кога Натје веќе не беше министер, дека народот е крив, сега ќе бараат кривец во опозицијата или во некои други структури, но само не во власта. Министерот за здравство, кој што вчера за телевизија 24 изјави дека е подготвен да преговара со ВМРО-ДПМНЕ, но и да се прецизира одредбата за владините овластувања во однос на мерките, денеска, откако од партијата на Мицковски се премислија, на својот Facebook профил ја обвини партијата на Мицковски за обструкција и дневна политика со здравјето на граѓаните. Ова е смислен и тенденциозен обид за дневно политички поени кој директно го загрозува здравјето на населението. Од почеток на ковид-кризата во земјата, од опозицијата не видовме ништо друго освен неконструктивно делување, обструкции и критики кон сите кои даваат максимални напори во справување со вирусот во земјата. Собранискиот спикер, пак Тала Џафери за телевизија 24, вели дека законот најрано во вторник ќе се најде на седница. Џафери вели дека во моментов завршува комисиската расправа за ребалансот на буџетот, кој што е клучен и од кого зависи финансиската имплементација на сите мерки. Пратениците во вторник ќе гласаат за ребалансот, а на истата седница, порачува председателот на собранието, доколку власти и опозицијата се договорат и никој не прави обструкции, законот може да се донесе уште истиот ден и да помине и на комисија и да се изгласа.